Лошото време пак им го упропасти пазарниот ден на земјоделците, кои денес ги нудеа своите земјоделски производи на градскиот пазар во Штип. Пазарот многу тешко, дете. Дожд врне и така. Има муштерија, ама слабо. Цените според вас добри ли? Цените се средни. Не се како што да. Ни се скапи, ни се евтини. Спрема платите кај што ги имаме и цените се. Дождот за дел од купувачите не беше проблем да ги набават потребните продукти кои на пазарот се нудеа. Тие беа задоволни од она што им беше понудено и од цената по која се продаваше. Не е скапо, цените се исти, ама времето е лошо. А понуда? Понуда има доволно. Добар е, добар е. Добар е, добар, ајде, добар. Задоволни ли сте од цените? Задоволни сме. Многу убаво. Се купиме што требаше, задоволни сме. Земјоделските производи кои денес се продаваа на штипскиот пазар беа по следниве цени: зелка 35, марулата се продаваше во просек по 15 денари, компирот 20, морковите од 30 до 40, кромидот 30, бананите 60, портокалите се продаваа од 30 до 40 денари за килограм, лимоните 60 и јаболката во просек од 35 денари за килограм.